Хуманитарен концерт во организација на Сдруженијето Природба, со купување на влезница од 50 денари. Вие донирате за семејствата со опожарените куќи. Не заборавајте хуманитарниот концерт на 20 декември, вторник 18 часот, во Центарот за култура Марко Цепенков. Пеачката група од Сдруженијето на Жени Природба е ваш домаќин, а многу гости ќе ја збогатат вечерта со убава македонска музика. Влезници пред почетокот на концертот или на телефон 070 867 442. Почитувани, слушнавте дека Сдруженијето Природба, здружение кое што е активно во Прилеп еве повеќе од една деценија, ќе организира хуманитарен концерт. Поканети се сите кои што сакаат да дадат свој придонес во рамките на овој хуманитарен концерт. Токму тука не се и нашите дами од Сдруженијето на Природба, Менче Милошевска, член на Сдруженијето, и Лилјана Ѓорѓиевска, која што е председател на Сдруженијето Природба. Добар ден, добар ден. Добар ден. Драго ми е што секогаш на нашата покана се доаѓате и еве голема можност да кажеме за сите оние случувања кои што ги има Сдруженијето Природба. Ќе се навратиме на хуманитарниот концерт, но она што сега вака градот е обседнат е токму со патрониот празник и со она што не се случува како град, а тоа е прославата на големиот христијански празник Свети Никола. Природба секогаш е на она место каде што се почитува традицијата и обичаите. Менче, јас би започнала од тебе. Со оглед на тоа што подготовките за славите започнуваат неколку дена, домаќинките најчесто така работат. Дали Сдруженијето Природба, членките на Сдруженијето Природба веќе ги започнаа подготовките за Свети Никола како еден од најголемите празници, како празник на градот и заштитник на градот? Да, ги започна, жените се вредни и ги започна малечките сармички да ги направи. И направив неколку за да видиме хуманитарни, да се види нешто да ја покажеме традицијата, обичаите. Традицијата, да. Каква е светиниколската храна кога станува збор, бидејќи вие често подготувате храна и ги почитувате традицијата во тој дел на нашите баби, на нашите предци, кога станува збор еве токму за Свети Никола. Каква храна се служи? За Свети Никола се служи постна храна. Сармички, гравче, риба, салати, кој како што има. Ама без сармички, без гравче не оди Свети Никола. Свети Никола си е патрон, празник на секоја куќа, скоро преку една куќа Свети Никола е. И на градо наш Свети Никола е. Зошто прилепските сарми се специфични? Најубајот се најмалечки. Како успевате тоа да го направите? Колкави тие треба да изгледаат? Тие треба да изгледа како лешник. Толкави се. Колку време, например, е потребно за да се наполни? Тоа е бајчки време потребно за да се направат тие сармички. Например, колку сарми правите? Правите ли 500 сарми, 1000 сармички? Се прати 1000, кој беше за патронато, тогаш 80.000 беа направени. Ама сега за дома, за домашни потреби, се прават од 500 до 1000, така. Према гостите. Лилјана, ја почитувате традицијата и обичаите, тоа е и целта на Сдруженијето. Да. Верувам дека во рамките на сите активности жените уживаат и ги покажуваат своите умешности, сакајќи нештото да не се заборави. Како се тоа се организира? Имаме посебна група за негување на традицијата. Менче ни е координатор, а имаме и 20 од членките. Бидејќи во делот на традицијата најмногу работиме, затоа имаме и поголем број на членки. Ги негуваме обичаите, обредните песни, зашто дел од празниците имаат и посебни песни. Богата трпеза, тоа е благодарение на сите членки. Светиниколската трпеза беше прекрасна, богата и планираме и понатака да продолжиме.
Зошто ние како поединци не би можеле да постигнеме не знам колку. Тоа е благодарение на сите. Целта ни е пренесување на традиционалните вредности на помладите генерации. Не сакаме нашата богата традиција да изумри. Се трудиме колку можеме, спроведуваме покрај вакви одбележувања и мини работилници со младите, пренесуваме сето она ние што го знаеме од нашите мајки, од нашите баби и се надеваме дека барем дел од ова наше богато традиционално искуство ќе го пренесиме на помладите. Верувам во сето тоа и еве ги поканувам сите оние кои што сакаат да ни се вклучат во нашата програма, може да не контактираат на нашиот телефон 075 35 10 15 и да постават одредени прашања. Веднаш да кажам дека можат исто така да се обратат до нас бидејќи имаме карти за хуманитарниот концерт, но пред да зборниме за она што го планирате да го организирате после Свети Никола и што вие исто така најде начин и традиција бидејќи сакате да ја одржите, како што реков, неубавата песна и македонската песна исто да ја пренесите, предлагам да слушнеме што изјавија дамите од Сдруженијето Преродба при подготовката на Свети Николските сарми. Свети Никола, заштитник на Прилеп. Пладне декемвринско, во зимска облека облечен, скршано со маркови киви зирка, со пикнати раце во джебови и таат луѓе, несвесна за ладното пладне, за чекорив меѓу нив. Денес е празник над празниците. Свети Никола, заштитникот Прилепски, се чествува. Тој белобред старец со поглед благ, што на татко ми ме потсеќа, расклижил раце над градот Прилеп, како птица со расширени крилја, што бдее над пилината своји, да го чува, да го пази од несреќи ненадејни, од зли ветрови, од бури силни, од болести непознати. Денес е среќен ден. Секој верник в душа го носи, за него збори и облечен во празнично руво пред икона се моли. Свети Никола крај постна трпеза сите не собра. Во црвен со црвено вино жетта се гасне, постна сарма надалеку пофалена, во Гинис книгата запишана. Со уживајне ке се касне, малите топчиња како лешничиња, очи ке излежат, душа ке засладат. По сармата пържени рипчина, охридски пастрнки душа посакува. По маслинки, како очи на срна исплашена, и по гравче втава, со алова пиперка подпечено, рака полетува. Го сакам овој празник убав, тој блаженство во уморна душа носи, и го поздравувам со секој чекор, разврзениот народ на плоштад, го поздравувам со секој чекор Свети Никола, заштитникот на мојот град, во овој празничен декемврински ден. Свети Никола што се вика, со чаша вино црвено да наздравиме и празникот да го прославиме, да бидеме живи и здрави и да година пак да се собереме и пак да славиме, пак да се веселиме. Ѓорѓиовска Марија, на новите домаќинки, да не го заборават нашиот адет, речено по прилепски, зашто времето такво дојде брзо, спонтано, нема време за нив да се вида камо ли слави да пра. Ете, тоа е пораката на младите да не го заборават традицијата, да не ја заборава Прилепска. Оти Свети Никола е празник Прилепски, заштитник на градот Прилеп. Прилепската Свети Николска сарма се прави со оривче, црн пипер, некои си ставаат и прас, ама ние во наше вовде сега не ставаме прас, си ја правиме само со оривче, со црн пипер и со масло и црвена пипер. Тука си ја виткаме, да е многу малечка и ситна, колку едно лешниче и може помалецка, и тука колку десетина зрнца се ставаат. Ние си ја виткаме се постариве, ги учиме и помладите да ја виткат, се помагаме па да се научат и тие сега. И за Свети Никола си имаме, еве тука јадето си го правиме, си имаме поскура, си имаме пченица,
Си имаме вино црвено, свештеник што си пее исто така кај сите домови. И најголем празник ни е во градот Свети Никола. Абе тешко е, мора, кога ќе имаш љубов, со љубов кога ќе работиш работата, е многу лесно. Затоа секаде треба да има љубов, а љубовта е Бог. Бог ни помага на сите, за да ги свиткаме вака малечки сармичките. Да не бидеме нервозни. Вкусот е сосем различен. Вкусот е сосем различен. Хуманитарен концерт во организација на Сдруженијето Природба. Со купување на влезница од 50 денари, вие донирате за семејствата со опожарените куќи. Не заборавајте хуманитарниот концерт на 20 декември, вторник 18 часот, во Центарот за култура Марко Цепенков. Пеачката група од Сдруженијето на жени Природба е ваш домаќин, а многу гости ќе ја збогатат вечерта со убава македонска музика. Влезници пред почетокот на концертот или на телефон 070 867 442. Ајде песија за прилеп. Ой, прилепе граде, гордосна ке некои доселиле, грацина тутунот, грацина мермено, чебе краца, Маркови кури. Во кулите живеел славниот јунак, славниот јунак, тој крали Марко, запомни Трескавец, Архангел Михаил, манастири, бисери, символ културата. Октомвриска пушка, прва која пуна, македонскиот народ на нозе се дигна, борба започна да си ја брана нашата земја Македонија. Не ги заборавивме ни бранителите, 10 борци, 2001-та, за това ние Прилеп си го сакаме и во наши срца. Вечно ќе го чуваме. Хуманитарен концерт во организација на Сдруженијето Природба. Со купување на влезница од 50 денари, вие донирате за семејствата со опожарените куќи. Не заборавајте хуманитарниот концерт на 20 декември, вторник 18 часот, во Центарот за култура Марко Цепенков. Пеачката група од Сдруженијето на жени Природба е ваш домаќин, а многу гости ќе ја збогатат вечерта со убава македонска музика. Влезници пред почетокот на концертот или на телефон 070 867 442. Го продолжуваме нашиот разговор со нашите гости во студиото. Тука во студиото ни се Менче Милошевска и Лилјана Ѓорѓиевска, членки на Сдруженијето Природба. Сдружение кое што се грижи за традицијата и обичаите. Видовте како убаво ја пренесоа традицијата за Свети Никола, но тука не е само песната, не е само обичаите и традицијата. Тука е и убавата македонска изворна песна. По тој повод токму пеачката група ќе организира еден хуманитарен концерт за семејствата со опожарени куќи, каде што ги покануваме сите наши сограѓани да дојдат, да присуствуваат и да учествуваат во оваа хуманитарна акција што ја организира Сдруженијето Природба. Лилјана, кога е концертот, како е замислено, кој се ќе учествува, колку ни се влезниците? Ајде еден разговор во рамките на ова, што значи хуманитарна активност на Сдруженијето и пред се почитување на македонската изворна песна.
Ова ни е втор концерт. Првиот го одржавме во јули месец во фоајето на Домот за култура Марко Цепенков, пеачката група од Сдруженијето Преродба и културно-уметничкото друштво Моминок. Бидејќи посетеноста беше голема, решивме и сега да организираме еден предновогодишен исто хуманитарен концерт. Намената и на првиот и на овој концерт што го планираме сега, средствата ќе бидат за семејствата со пожарените куќи. Ние не сме професионалци во организирањето на вакви големи настани, меѓутоа многу се потрудивме. Благодарение на целото членство на Сдруженијето, меѓутоа и на гостите кои изразија задоволство да присуствуваат на овој хуманитарен концерт. Значи, тука покрај пеачката група Преродба се културно-уметничкото друштво Мирчацев од нашиот град, културно-уметничкото друштво Пенка Котеска, културно-уметничкото друштво Моминок од нашиот град, потоа имаме гости пензионерите од Кичево, Алексо Тришковски од Кичево, Нов живот од Штип пеачка група, од Македонски Брод имаме Сдружение на пензионери, имаме најава за група од Битола, мислам Аманет, не сум сигурна, меѓутоа кои да се, добре дојдени се. И што велам јас, полно ми е срцето, бидејќи успеавме ние како невладина организација да собериме така поголема група на пеачи и надвор и групи надвор од Прилеп, кои на драга волја и на своји средства ќе дојдат во Прилеп на овој хуманитарен концерт да го дадат својот придонес. Кога е концертот? Колку е цената на влезниците? Што ќе се случи со тие пари? Кажав не еднаш, но ајде да повториме. Концертот е на 20 декември, во вторник, одма по Свети Никола, додека имаме и добро расположение од празникот, ќе биде во големата сала на Центарот за култура Марко Цепенков, во 18 часоте, цената е символична по 50 денари, сакаме салата да биде полна. До сега имаме поприлично број на карти продадено, благодарност до сите кои излегоја во пресред, ја покажаа својата хуманост. Имаме уште 3-4 дена, се надевам дека ќе се допродадат сите карти. Средствата, како што спомнав, ќе бидат наменети за семејствата со пожарените куќи и сакаме во иднина да организираме концерти, меѓутоа не за вака тажни поводи, концертите да бидат весели, распеани, да биде намената за нешто добро. Ама кога веќе дошла несреќата, ние сме тука и како здружение, бидејќи целта ни е и хуманитарна, да помогнеме онолку колку што знаеме и умееме. Јас еднаш да кажам дека карти има и во нашата редакција за оние кои што сака да бидат дел од овој хуманитарен концерт, бидејќи навистина намената е убавата македонска музика која што ќе се слуша од сите оние кои што ќе ја презентираат, кои што ви се гости, односно учесници во рамките на овој хуманитарен концерт, а верувам дека поводот е многу поголем да донираме, да помогнеме онолку колку што можеме секој од својот агол. Како и да е, значи карти има во просториите на Радио Пела. Радио Пела се најдува во хотел Скопје, така да оние кои што сакаат да не побараат, може да си купат и да си набават карти. Дали може да набават карти нашите сограѓани пред почетокот на концертот? Да, ќе можат и пред почетокот на концертот на влезната врата ќе имаме пуштено карти, па кој сака може и тогаш да си набави. Така, отворен е влезот, така да рече, за сите оние кои што сакаат да дојдат на концертот и да помогнат. Јас верувам дека ќе биде тоа едно убаво задоволство да се чуе
она што го има подготвено пред се пеачката група од Сдруженијето Преродба и верувам дека сите оние кои што ќе го дадат својот принуден како учесници, ќе расположат публиката, заедно ќе пееме, заедно ќе се дружиме и ќе се соберат што повеќе средства за да може да му се помогне онолку колку што се може на семејствата со пожарените куќи во Прилеп, што настан што се случи во летото пред мислам 6-7 Во јуни месец, така, мислам, да. така да верувам дека граѓаните на Прилеп ќе се вклучат максимално, ќе дадат свој принтонес, а при тоа ќе уживаат во убавата македонска песна. Јас ви благодарам што ни бевте гости во програмата Радио што се гледа. Верувам дека многу луѓе ќе го видат ова што денес во живо ни одеше. Реков, нашиот телефон е отворен доколку некој има нешто да праша. 075 35 10 15 за сите оние кои што сакаат да се вклучат во нашата програма или пак да побараат влезници. Ви посакувам да имате богата вечер, односно богата со луѓе, со публика која што ќе донира, а воедно ви го честитам и празникот Свети Никола, може би и куќна слава на некого од вас, не знам. Благодариме ние. Се надевам дека ќе имаме голем број на посетители. Знам дека секој сака да донира, секој е хуман во границата на своите можности. Меѓутоа, со молба, доколку не можете да дојдете, сепак донирајте. Тука сме ние како здружение, средствата ќе ги предадеме на семејствата, зашто нашето малку за некого значи многу. Благодарам. Со тоа и завршуваме оваа емисија.